Како комисија ве известуваме дека вечерва поминува рокот за доставување на кандидатури при Комисијата за Алијансата за Албанците и со задоволство можам да ве известам дека до сега пред комисијата е доставена само една кандидатура, и тоа кандидатурата на професор доктор Арбен Таравари, досегашниот потпретседател на партијата и вршител должност на претседател на партијата до вонредниот конгрес. Статутот на партијата одредува дека кандидат за претседател на партијата може да биде секој член на партијата кој успева да обезбеди поддршка од најмалку 400 членови на партијата од различни ограноци или најмалку поддршка од пет ограноци на партијата. Со задоволство можам да ве известам дека господин Таравари достави кандидатура со поддршка од над 1800 членови на партијата, поточно 1865, од скоро сите функционални ограноци на партијата, и мислам дека ова е повеќе од доволна бројка за доставување на кандидатурата. Па горе-долу политиките на Алијанса за Албанците ќе продолжат исти, нели? Тоа сум го кажал неколку пати. Ние сме во комплетна реорганизација на партијата, работиме нон-стоп на терен. Ќе бидеме конструктивна опозиција како што бевме и досега и ќе видиме како ќе ги продолжиме работите. Меѓутоа, во нашата програма, која што е последна од 2020 година, која што не беше изборна програма за парламентарните избори, тие се политиките на Алијанса на Албанците, не се очекува нешто во политиките на Алијансата да се смени. Нема преговори, ако има, ќе излеземе пред вас и ќе кажеме се што има. Ние ќе ги поддржиме уставните промени за вметнување на Бугарите во бугарскиот етникум во Македонија во преамбулата, без разлика дали ќе бидеме дел од владата или нема, или ќе бидеме опозиција. Така да, тоа сме го кажале од првиот ден, продолжуваме да го кажеме истото. Кога ќе има преговори, ќе ве известиме и ќе бидеме максимално транспарентни.